Здраво и добро дојдовте во уште едно видео, каде што ова видео ќе видиме како всушност се изведува Михаелис Ментеновата равенка. И логично е првично да сте го гледале претходното видео, односно Михаелис Ментенова кинетика 1. Но пред да ја изведеме равенката, треба да поставиме неколку предпоставки. Првата предпоставка, всушност ја разгледавме во некое претходно видео, а таа е дека во ензимски катализирана реакција, овојов дека чекор, кој ќе го закружам со виолетова боја, скоро никогаш не се одвива во левата насока. Зошто? Поради тоа што, за тој да би се одвивал во левата насока, треба да имаме многу висока концентрација на продукт. Но, ние во живите клетки скоро никогаш немаме висока концентрација на продукт, бидејќи продуктот одма се користи за некој друг процес. А во инвитро услови, така во лабораториски услови, ние скоро секогаш ја прекинуваме реакцијата за краток временски период, поради тоа никогаш, скоро никогаш, немаме висока концентрација на продукт. Ако немаме висока концентрација на продукт, спротивниот чекор, односно реакцијава во овој чекор, скоро никогаш не оди кон лево. Поради тоа, ние можеме тоа сосема да го избришеме и да не го рачунаме. И го добиваме следниот облик. Така, значи E плюс S, K1, K2, ES интермедииран комплекс и стрелка само во една насока, каде што добиваме E плюс продукт. Овдека, над секоја стрелка гледаме дека имаме ставено K со одредено бројче, тоа е константна брзина за дадениот чекор. Има некоја литература се бележани со K1, K-1 и K2. Во ред, значи различна литература различно ги бележи, но ние ќе идеме со овие жолто напишани букви, бидејќи едноставно ќе биде попросто за да се разбере. Значи, првата предпоставка беше дека реакцијата скоро никогаш не се одвива кон лево, бидејќи скоро никогаш немаме висока концентрација на продукт. Значи, тоа беше првата предпоставка. Втората предпоставка е дека инстантно се постигнува steady state. Значи, при крајот на претходното видео говорев за pre-steady state и за steady state. Односно, дека од кога ќе ги ставиме ензимот и субстратот во даден сад, потребно е кратко време пред да се насобере одредена концентрација на ензим-субстрат комплекс, пред да се постигне еквилибриум. Во ред. Значи, тоа се неколку милисекунди во прашање, но ние земаме предпоставка дека инстантно се постигнува steady state, со цел да ни се олесни пресметката понатаму, односно изведувањето. Значи, земаме предпоставка дека инстантно се постигнува steady state. А од таа предпоставка произлегува дека создавањето на ES комплексот е еднакво со разградувањето на ES комплексот. Односно дека концентрацијата на ES останува иста. Нормално, ако хемиска реакција оставивме, ензимски катализираната реакција оставивме да тече многу долго време, нормално дека ќе се намалеше концентрацијата, но ние сметаме дека ќе мериме брзина за краток временски период и поради тоа сметаме дека концентрацијата на ES ќе остане константна. Ред, значи имаме дека концентрацијата на ES останува релативно константна и дека всушност брзината на создавање на ES е еднаква на брзината разградување на ES. Бидејќи ако имаш константна концентрација, мора да, колку се создава, толку да се разградува. Вред, значи логично до сега. Потоа, одиме со предпоставка дека ако имаме многу висока концентрација на субстрат, во тој случај целиот слободен ензим така ќе биде конвертиран во овој интермедииран комплекс, односно во ES комплексот. Така, значи при многу висока концентрација на субстрат, целиот слободен ензим всушност ќе премине во ES. Во ред, значи целиот слободен ензим ќе биде во ES комплекс. И ако тоа е случајот, во тој случај брзината е еднаква на максималната брзина. Океј, значи ако целиот ензим всушност се наоѓа во форма на ензим-субстратен комплекс, дадената брзина при таа субстратна концентрација е всушност максималната брзина.
Сега нормално имајте на ум дека овие претпоставки ние кои ги правиме не е нешто што онака ни паднало од ведро небо, аха, ја ќе си ја направам оваа претпоставка и ќе ми се олесни целата работа, се ќе решам вака. Него овие се работи кои се всушност точни, но се со точност од 99,999%. Е па наместо да биде со 99,99%, ние го заокружуваме на 100%. У смисол дека, например, првото, дека нема повратна реакција, тоа е всушност точно, но не можеш да бидеш 100% сигурен дека е точно. Некоја молекула може да забегала и направила повратна реакција, али тоа е една на милиарди. Во ред, така што е незначително. Затоа правиме претпоставка дека нема повратна реакција. Второто, дека инстантно се постигнува steady state. Да, не се постигнува инстантно, потребни се неколку милисекунди, но тоа не е од никаква значајност и затоа викаме дека инстантно. Третото, дека при висока концентрација субстрат целиот слободен ензим е конвертиран во ЕС. Тоа повторно не може да биде 100% точно, бидејќи секогаш во некој даден момент еден комплекс на ЕС мора барем за многу краток период да биде слободен ензим, па пак да премине во ЕС. Океј? Значи има многу краток временски период кај што има една молекула која е Е. И затоа овие се претпоставки, односно правиме нешто што е 99,999% точно, го правиме да биде 100% точно со цел да ни се олесни пресметката. Океј? Во ред, тоа беа претпоставките, но потребни ни се и некои други сознанија со цел да можеме да објасниме изведбата на Михаелис менталната равенка. Првото сознание е дека во пракса не можеме да ја определиме концентрацијата на ЕС комплексот. Тоа е многу тешко. Поради тоа мораме да имаме индиректен начин на определување. Како го правиме тоа? Епа, знаеме дека во еден систем, во еден сад, каде што се развива ензимски катализираната реакција, имаме одредена концентрација на ензими. Така, значи имаме некој тотален број на ензими. Е тотал. Во ред? Е сега, во тој тотален број на ензими, всушност влегуваат сите ензими кои се моментално слободни, заедно со сите ензими кои се моментално врзани со субстрат. Во ред? Значи може би овдека имаш 50 ензими кои се слободни, 50 кои се врзани заедно со субстрат, односно имаш вкупно 100 ензими во дадениот сад, во дадениот систем. Значи тоа е тотал. Е сега, ако го знаеме ова, ние од ова можеме всушност да изведеме два други изрази. Тоа е всушност еднакво на Е тотал минус ЕС, или пак ЕС е еднакво на Е тотал минус Е. Океј, значи ова е прилично логично до сега. Второто сознание е дека брзината на ензимски катализираната реакција е всушност еднаква на К3 по ЕС. Океј, по концентрацијата на ЕС. Ајде, ќе оближиме. Имајте на ум дека секогаш треба всушност да стои концентрација и тука всушност треба да стои концентрација, но не е тоа битно. Значи, брзината е еднаква на К3 по концентрацијата на ЕС. Океј? Е сега, од ова повторно можеме да изведеме ние дека ЕС, само едно ако ќе изведеме, ЕС е еднакво всушност на В врз К3. Значи, ова ќе ни треба. И третото сознание е дека Vmax, односно максималната брзина, е еднаква на К3 по концентрацијата на ЕТ, односно ензим тотал. Сега, зошто е тоа така? Бидејќи, нели спомнавме претходно во претпоставките, кога целиот слободен ензим е претворен во ензим-субстратен комплекс, во тој случај брзината е еднаква на максималната. Е сега, ако тоа е така, тоа значи дека целиот ензим е претворен во ЕС, односно Е, во овој случај тука е 0, поради тоа ЕТ минус 0 е еднакво на ЕС. Односно, би го запишал вака, дека ЕС е еднакво на ЕТ. Океј, и наместо ЕС, ја можам да запишам ЕТ, бидејќи се Т е едно исто. И заради тоа се запишува дека Vmax е еднакво на К3 по концентрацијата на Е тотал. И од овде можеме всушност да изведеме дека Е тотал е всушност еднакво на
Vmax врз K3. Океј, значи Vmax врз K3. И сега со овие три сознанија и три предпоставки можеме да започнеме со изведување на Михаелис-Ментеновата равенка. Нормално за најоптимално да ме следите, треба да го запамтите се ова што го објаснив до сега, но и да не сте го запамтиле, ја постојано ќе се навраќам додека ја изведувам равенката, со цел да ви биде појасно. Уред? И сега ќе започнеме. Само да отидам таму каде што имам место. Една од предпоставките беше дека инстантно се постигнува steady state состојба, каде што концентрацијата на ЕС комплексот останува константна. Ако тоа е вистина, тоа значи дека брзината на создавање на ЕС, односно таа зависи од концентрацијата на концентрацијата на С и константата на брзина К1, е еднаква на брзината на разградување на ЕС, која зависи од концентрацијата на ЕС по константа на брзина К3 и концентрацијата на ЕС плюс, односно по константа на брзина К2. Океј, значи тоа го зимаме за вистина и знаеме дека е така. Ако тоа е така, можеме да го запишеме на следниот начин. Значи, ако сега кидам горе, каде што имам место, и ќе започнеме. Значи, концентрацијата на по концентрацијата на С по константа на брзина К1 е еднакво на концентрацијата на ЕС по константа на брзина К2 плюс концентрацијата на ЕС по константа на брзина К3. Океј, значи ова го знаеме. Сега можеме да го извадиме ЕС пред заграда. И тоа што ќе се добие е следново. Значи еве ќе запишувам како чекори, втор чекор. Ќе се добие дека по С, тоа ќе си остане исто по К1, е еднакво на ЕС ќе го извадиме пред заграда, и дека ќе имаме К2 плюс К3. Вред. Сега можеме К1 да го префрлиме од десната страна. Ако од левата страна множи, тоа значи дека од десната страна ќе дели. И сега ќе го добиеме следниот израз. Пишам трето. Добиеме дека по С е еднакво на ЕС, отвараме заграда, К2 плюс К3, отвараме заграда, врз К1. Вред. Е сега, овојов декадел е всушност КМ. Значи овојов декадел е КМ. И ние сега од сега натаму така ќе обележиме. Значи ова е всушност КМ, односно Михаелисовата константа. Тоа значи дека сега ова можеме да го симплифицираме на следниот начин. Значи ќе запишеме тука број 4, каде што ќе имаме по С е еднакво всушност на ЕС по КМ. Облежиме со розова боја. Океј. Сега за да продолжиме, треба да се навратиме на едно од сознанијата. Кое беше тоа? Сега ќе отидеме лево. Овдека увидовме дека ЕТ е еднакво на Е плюс С. Логично, нели? Но тоа значи дека е еднакво на ЕТ минус ЕС. Океј? Значи сега за ќе го замениме ова во претходната формула. Океј? Сега ќе се навратиме горе и ќе замениме соодветно. Тоа значи дека сега ќе добиеме, сега ќе почнам со друга боја некоја. Добиеме пети чекор. Ќе добиеме ЕТ минус ЕС. Ред, дека можеме да ставиме и заграда. Ќе биде по С еднакво на ЕС по КМ. Вред, до сега логично. Сега, што ќе направиме наредно? Ќе го префрлиме С на десната страна, а ЕС на левата страна. Односно, С ќе премине на десната страна, бидејќи од левата страна множи, тоа значи дека од десната страна ќе дели, а ЕС ќе го префрлиме на левата страна. Од десната страна множи, тоа значи дека од левата страна ќе дели. И ќе се добие следниот израз. Ќе запишеме шесков дека ќе се добие дека ЕТ минус ЕС делено на ЕС е еднакво на КМ
km врз s. Океј? Значи до сега го добивме ова. Сега левата страна од равенствово можеме да ја разглобиме, односно да упростиме на тој начин што ќе ги одвоиме ет и ес и ќе го запишеме на следниот начин. Че е повторно со сина боја. Ќе ги запишеме дека ет врз ес минус ес врз ес. Океј, ова е математичка трансформација, се е овдека дозволено вака да се прави. Идеме ова еднакво повторно на km врз s. И сега овдека овој дел можеме да го скратиме. Ако го скратиме, всушност се добива 1. Океј, значи ес ќе се скрати со ес и се добива 1. Океј, и сега тоа можеме да го запишеме повторно. Постапно ќе запишеме дека ет така врз ес минус 1 е еднакво на km врз s. km врз s. Нареден чекор сега ќе биде да го префрлиме, да префрлиме единицава на десната страна. Океј, значи овој кец можеме сега да го префрлиме на десно. Од левата страна одзима, тоа значи дека од десната страна ќе собира. И сега повторно идеме со друга боја, колку онака да биде малце пошарено. И тоа ќе биде дека ет врз ес е еднакво на km, повторно со розова боја, km врз s плюс 1. Сега ќе направиме нешто интересно, некој од вас можеби ќе се збуни, но ќе објаснам дека се е во ред. А тоа ќе биде да, сега ќе го запишеме ова на следниот начин. Ќе биде ет врз ес е еднакво на km врз s вакво плюс s. Е сега намерно го бележав со жолта боја s-ов, колку да сватите сега што се случува. Значи кецот го претворивме во s. Некој ги се рече не може така да правиш, како така правиш, не е тоа дозволено, но всушност се е окей. Зошто? Бидејќи ти како земеш која било дропка, да речеме ќе бележиме 10 врз 5, не е битно. Ако вредноста што е делител, така, ја внесеме во горниот дел, исто ќе се добие како овдека сме додале плюс 1. Што мислам со тоа? Да речеме ова, 10 врз 5 плюс 1. Решението на ова е 10 делено 5 е 2, плюс 1 3. Океј. Што ако го запишев на следниот начин? 10 плюс 5 врз 5. Океј, што ќе се добиеше? Тоа ќе беше 15 врз 5, односно ќе се добиеше 3. Значи се добива истото решение. Тоа значи дека ова плюс 1 можеме да го запишеме од горната вака страна како да има вредност која има делителот. Тоа значи дека кецот можеме да го запишеме како s. Океј. Значи ништо не нарушуваме тука. И заради тоа го запишуваме на следниот начин. До сега е логично. Сега повторно се враќаме на сознанијата. Како можеме сега да ги изразиме ет и ес? Ако се навратиме овдека лево, ќе увидиме дека ет можеме да го запишеме како Vmax врз K3, додека ес можеме да го запишеме како V врз K3. Во ред? Значи можеме да ги запишеме како такви. И сега ако замениме горе во формулата, ќе се добие следново. Сега ќе идеме повторно со некоја друга боја, нека биде зелена, 11 чекор, каде што за ет ќе замениме Vmax врз K3, уште една вака до дебела линија, каде што за ес ќе замениме V врз K3. И сега овие овдека всушност може да се скратат. Сега некој ќе рече како може да се скратат? Не, дали има такво правило? Односно, ако знаете математика, ќе сватите дека може да се скратат, но ако не сте толку добри во математика, можете да се направите повторно со прост пример, каде што ќе земеме пример 15 врз 5 и овдека нека биде 10 врз 5. Океј? И сега, ако би го решил, би добил дека ова е всушност горе 3, ова доле ќе биде 2, 3 делено на 2, тоа ќе биде 1,5. Во ред? Но што ако ги отстраневме петкиве? Ќе се добиеше 15 делено на 10, во тој случај тоа исто ќе беше 1,5. Во ред? Значи логично.
Тоа значи можеме да ги отстраниме. Односно да се скратат. И поради тоа ќе ги скратиме K3 и K3. И тоа што ќе го добиеме, ајде да го допишам целото, значи ај вака, ќе биде еднакво ова на KM плюс S врз S. Сега ќе ги скратиме K3 и K3. И тоа што ќе се добие е, ајде нареден чекор, 12, каде што ќе добиеме Vmax врз V е еднакво на KM плюс S врз S. Во ред. Сега можеме ова да го упростиме на следниот начин. Ќе идам сега повторно со некоја историја, ајде си продолжам со зелена. Да го упростиме на следниот начин, каде што ќе разглобиме оваа дропка и ќе добиеме дека Vmax по 1 врз V е еднакво на KM плюс S врз S. Значи само оваа дропка ја одвоивме, повторно се добива истото. Ова Vmax сега можеме да го префрлиме на десната страна. Од лево, бидејќи множи, од десно ќе дели. Океј? И затоа ќе се добие следново. Идеме сега 14 чекор, каде што ќе имаме 1 врз V е еднакво на KM плюс S врз S по Vmax. И сега како за финиш, всушност ние можеме да го изразиме ова како V, бидејќи овдека е 1 врз V, ако го изразиме како V, страните односно ќе си бидат заменети и ќе се добие крајната формула, која е следнава. V е еднакво на S по Vmax врз KM плюс S. И ова е Михаелис-Ментеновата равенка. Али обично нели се запишува со Vmax од оваа страна, така што S и S да бидат двете од десна страна. Значи вака се сретнува обично во учебници. Само што нели во учебникот е запишано дека ова е всушност концентрација, ставено е вакви коцкасти загради, но ја тоа не го правев бидејќи едноставно многу ќе имаше чкртање лево десно и ќе изгледаше многу поконфузно него што треба да биде. И сега е интересно дека со оваа равенка можеме да направиме неколку претпоставки и да видиме што ќе се случи. Да речеме дека имаме даден систем каде што концентрацијата на S е многу кратно поголема од KM. Односно ќе бележиме дека S е многу пати поголемо од KM. Во тој случај равенката би изгледала на следниот начин. Би изгледала дека V е еднакво на Vmax по S врз S. Бидејќи KM ќе биде толку мало во однос на S, што е занемарливо, така што можеме воопшто да го исклучиме и би добиле следен облик. Можеме да речеме што ако KM е многу поголемо од S. Така, значи KM е многу пати поголемо од S. Во тој случај, равенката ќе добие следниот облик. V е еднакво на Vmax по S, така, врз KM. Бидејќи S ќе биде сега занемарливо, барем нели во однос на долниот дел од дропката. А што ако речеме дека KM е еднакво на S? Во тој случај, равенката ќе добие следниот облик. V е еднакво на Vmax по S врз 2S. Зошто 2S? Бидејќи ако KM е еднакво на S, ова можеме да речеме овдека дека е S. S плюс S е еднакво на 2S. Океј? Значи можеме да го запишеме на тој начин. Е сега, S со S може да се скрати, така што тоа што ќе се добие е всушност еднакво на Vmax врз 2. И тоа е точно, бидејќи спомнавме KM е концентрацијата на супстратот кога Vmax е половина од својата вредност. Така, ако се навратиме тука далеку на графикот, уште во претходното видео, KM беше, добро, KM се чита од S-оската, така од X-оската, од концентрацијата субстрат, али вредноста овдека, каде што привлекуваме линија, е половина од Vmax. Повторно овдека немајте на ум дека ова е KM, тоа не е KM,
тоа е всушност половина од Vmax. Така, значи Vmax делено на 2 и кога ќе повлечеш доле линија го добиваш km. Океј, значи km е еднакво на концентрацијата супстратот, нели, при половина од Vmax. И тоа е тоа што беше главното да се спомне за изведување на Михаелис-Ментеновата равенка. И сега ќе спомнам само дека постојат и други начини на кои можете да стигнете до оваа равенка. Сега само ќе ги поминам спрема некои книги. Значи овде например имаме изведување спрема биохемија од Джекова, Стојкова и некои други автори. Мислам дека е македонска книга. Значи овде имате како иде, го поминам поспоро за ако сака некој да си паузира, може да си прочита. Главно се стигнува до истата равенка, но по друг начин. Имаме тука некои други, значи ова е некоја, не знам, американска, англиска книга како се изведува. Повторно е прилично слично, значи се прават препоставки, се отстранува. И значи овдека приметувате бележено е со K1, K-1 и K2. Додека например овдека во биохемија е бележено со K1, K2, K3 и K4. Океј, значи различна литература, различно ќе ги бележи, со цел да не станете збунети ако гледате некаде формулата некако другше ви изгледа, односно равенката. Значи тоа е тоа и натаму има многу други пресметки кои ќе ги разгледуваме во наредните видеа. Така ќе правиме некои други изведувања, линеаризации на криви и така натаму. Овдека имаме, не знам ската, океј, некоја книга каде што овдека иде стварно детално во кинетиката. Хенрис Михаелис-Ментен, океј, тоа како се изведува. Овдека е малце на подруг начин направено. Значи, ево да го тргнеме. Како иде. Едноставно не го заменува за km, дури многу подоцна. И така има и многу други пресметки, оваа книга стварно е детална. Значи има 600 страни само за ензими, главно за кинетика. Имаме овдека Ленинджер, не знам кој издание е едно од најновите, каде што повторно имаме изведување на формулата. И овдека е главно исто како од Джекова, Стојкова, биохемијата. Океј, тоа беше главно се за ова видео, се надам дека научивте нешто ново и ќе се видиме во наредното видео. Довидување.